Драги мои пријатели и пријателки, добро вечер и добре дојдовте во уште едно издание Јаде бурек на ТВ Сонце. Јас сум Јанко Илковски, вашиот уредник и водител, како и секоја вечер, през цела недела од понеделник до петок. Емисијата оди од 20 до 22 часот. И во овие часови што ќе правиме, абер немам. Сакате јас да ја терам, сакате терајте ја вие. Како и да е, тука сум расположен, сум за дружба, бидејќи денеска немаме гостин, што значи дека ќе ги отвориме телефоните за вашите јавувања. S'il vous plaît, madame et monsieur, enchanté. Желя жут пршлюк или ажандар, je ne puis pas. Ако сега не ви биде пуштена програмата најгласно што може во историјата на ТВ Сонце, не знам кога. Добро вечер и добре дојдовте. Идеме во Америка. Од подобрите спотови и подобрите песни вака у кариерава која би ги ставил во некој топ 100 песни од мојот избор. Рамштайн, кој знае, знае, кој не знае, тоа е. Добро, сега некој се разбира од една музика, некој се разбира од друга, нема замерки, некој Гоце фест, некој ке Рамштайн фест. Ние толку, ја толку ми сече и ке ми простите заради тоа. Но, одиме понатаму да дзирнеме малку што имаме. Имено, утре вечер ќе имам гостин. Поточно гостинка. Никогаш не сум ја сретнал, само исконтактиравме. Ми налета еден наслов на низината книга која ја објави Души близнаци 1111. Весна Здравковска Трајковска. Доста интригантно звучи од она што го прочитав како предговори, поговори, заговори, надговори и така натаму, а за авторот апсолутно ништо не знам. Па се надевам дека знаете што, книги ретко се издаваат и кога ги издаваат наши автори, кога идат и сакаат, бидејќи едно од интересните работи во светот е кога ќе издадеш нешто, идеш да го промовираш. Се појавуваш по медиуми, збориш за своето дело, збориш за идејата, ги заинтригируваш конзументите за такво нешто. Кај нас многумина има навистина изворедни сликари, писатели, ама едноставно ја ќе направам па што сака нека биде. Тој приот е во ред, но ја го секогаш оставам простор за секој млад артист или старти, етаблиран, sejedno од било која бранша кој сака да си го промовира делото, кој сака да дојде да говори. Мене ми е предизвик, така што се надевам дека утре, барем во некој си половина час, 45 минути, 60 минути, во првиот дел, ќе ја презентираме книгата Души близнаци 1111, која гледам дека се занимава со една интересна, ама не така баш на прва топка, реинкарнација, но малце доста интересно, колку што можев да прочитам, не е тоа така наивно и на прва топка. Sejedno, господја Весна Здравковска Трајковска утре вечер ќе биде гостин. А ние што ќе правиме вечера, ја појма немам. Дечки, правите што сакате. Име ни отиде, устав ни отиде, презиме ни отиде, воздухот ни отиде, водата ни отиде, возот ни отиде. Јас стварно не знам. Дадов еднаш тема, дали ќе не биде. Дури нема веќе ни муабет на темата. Ја мислев, знаеш, она, ќе се, не бива заради ова, вакви сме так. Не, веќе не се ми дебатира. Има вака некои редовни гледачи кои постојано онака во нив имаат некој непрегор и онака постојано се бунтуваат, не им се допаѓа што ова се случува. Има една интересна работа, нешто напишав во врска со ВМРО ДПМН. Постои план за уништување на ВМРО ДПМН. Тоа е изјава на Мицковски и јас се согласувам со тоа, дека постои план за уништување на ВМРО ДПМН, затоа што ВМРО ДПМН не одговара на мејнстримот политички кој во моментов се случува во Македонија, на Балканите и овој дел од Европа. Цела меѓународна
И народот, поголемиот дел од народот им врти грб. Едните затоа што они се кон ЕУ и НАТО, а ЕУ и НАТО вика, вие не сте настроени кон нас и затоа не сте интересни и нема да бидете на политичката карта во Македонија. Тој план за уништување на ВМРО-ДПМН е активиран во моментот кога се дозна дека ВМРО-ДПМН нема да го поддржи и да го поддржи договорот од Преспа, референдумот и така натаму. Но, иако тој план е активиран, него не го спроведува СДСМ, него не го спроведува меѓународната, него го спроведуваат оние што у моментов се нарекуваат бранители на Македонија. Имено, во овој момент имаме еден привид дека постојат некои јуродиви, храбри луѓе кои се борат за да го зачуваат името и идентитетот на државата за да обстане. По мене, и скромно мое мислење, за добар дел од тие луѓе, кои имаат добро искеширани едно 200 души, па некои мои пријатели кои се рчнаа со мене на интернет, на Фейсбук, да глумат некаков глас на народот. Зашто се работи? Нема подобра работа сега за нив одошто рикање на ВМРО-ДПМН. Зошто? Затоа што таа структура некој ќе ја наследи. Ако ти се ова што е изградено, кое е многу лесно самите ВМРО-вци, Бјалков, Груевски и компанија што беа околу тоа, дозволија сето ова да пропадне и се сруши, заради корумпираност, заради неможење на издржување на притисокот, не знам, јас само шпекулирам. Овие сега, што се наводни патриоти и бранители, а пред се предводат бивши новинари, кои добро се офајде од ВМРО-ДПМН, тој простор во ВМРО-ДПМН, тоа уништување, они се надеваат искрено дека ќе влезат. Бидејќи, ако ја наследа таа структура, тоа ќе биде прилично лукративно за нив. На СДСМ феноменално владеат. Они јадат пуканки и оставаат опозицијата да се трви меѓу себе. Во овој момент не постои обединет Македонски фронт. Имено, ми напиша еден, нешто коментирав на оваа тема, дека план за уништување на ВМРО е активиран. Не гласа, нели, во парламентот, не гласа на референдумот, не го поддржа договорот од Преспа и со тоа се жигосани дека се антизападно ориентирани и дека главната ориентација на Македонија, ЕУ и НАТО се против. Но не, далеку од тоа дека се они против, а уште помалку дека се нешто проруски. А овие што сакаат да ги изедат, они глумаат некаква проруска линија, дека русите ќе не бранеле. Да. Некој уште нормален верува дека Русија ќе се скара со Србија и со Грција, Македонија да ја заштитела. Немојте, ве молам, како што Русија ја одбрани и помогна на Србија бомбардирањето 1999 година. И сам многу ми навикаат, ама тогаш беше Јелцин, па се сменило, ово, она, ваму и таму. Океј, спите се вие на таа страна, ја не. Ја подобро ќе играм со добриот играч, одошто со ниеден играч. Во овој момент, моите симпатии, така натаму, од практична причина, не од емотивна, се на страна на американците. Но за 10 години работите ќе се сменат затоа што кинезиве прават такви будалаштини, на таков поинаков начин го окупираат светот. Видите, Америка завладеа со светот со тоа што победата на Русија над фашизмот си ја присвои и помогна на Русија, на Британија во изградбата, не дозволи ширење на комунизмот во Западна Европа и незиното влијание, а го порази Јапонија со атомската бомба. И незиното влијание до денеска е број 1 во светот. Полека се губи, ама знаете како аналитичариве наши, како викаат готова е Америка, ама знаете, уште ја бев дете, што значи пред многу децении, кога ме учеа последен стадиум на капитализмот, само што не пропаднал, социјализмот ќе обстане.
Социјализмот ни умре на очи затоа што беше паразитски систем, иако имаше прекрасни идеи во тоа, ама ние не сме прекрасни луѓе. Нели? Вие што викате, у времето Тито златно, вие го исцицате затоа што не работевте, крадевте и затоа. Сега ја крадам. Да, од самопослуга ќе украдам, затоа што таа самопослуга, собственик кој 200.000 плаќа рекет на телевизија, проблем му е овдека да плати 200 евра. Океј? Јас сум крадецот, ама рекетарот е правдина и мејнстрим. Не, јас сум клептоманот. И ми пишува вака. Така име на ВМРО ДПМН е кога не се со народот. Каде е народот на Македонија? Кога беа големите протести во Скопје, во Прилеп, во Битола, во Велес, во Струмица, во Штип, во Кочани, во Охрид, во Кичево, во Тетово, во Гоставар, немаше протести. Имаше протести само во Скопје. Ми се јави еден прилепчанец овде во емисија и му викам, ние Македонија не дава ми уставот ово она. Супер! Што ќе направите? Протести ово она. Има ли протести во Прилеп? Нема. А зошто нема? Гледаат фудбал. Мртов ладен ми го каже тоа. Ама тоа ние не ја даваме Македонија. Добро. И сега не ми е јасно. Оставивте на Скопјани, а Скопјани педери, па скопски педерчиња не ви завршиле работа, а другиве градови ќутат. Нешто ме потсеќа ова 903-та и Линденско востание, кога само Крушево се дигна. Бидејќи Линденското востание требаше да биде сеопшто македонско востание. Зошто Гоце Делчев викаше, вие сте ненормални бе. Сега карикирам малце К-15 за мајтава. Он беше најголем противник на дигање на тоа востание. Тој пораз ние денеска го славиме како самобитност, може би така требало, не требало, не е важно, тоа се историските факти. Факт е дека од цела Македонија против османлиите, против турското робство, се дигна само Крушево, колку таму беа? 1000 востаници? Thank you very much. Во Македонија сигурно имало повеќе. Во Скопје се прашувам каде е народот. Има луѓе со сета должна почит на оние што со години, месеци, со денови на студов, палеле и не знам ово, она сега тој им се фатија дека палеле буриња за да се загреат, го загадувале воздухот. Ќе кажам првин за загадувањето. Значи, шарена, дебилано, неспособна и некадарна. Секоја ви чест го срушивте ВМРО сосема заслужено, сосема успешно. Сега, овие ќе ги тролате, зошто запалиле буре да се загреат и требале да бидат казнети. Океј, кажете ми, колку кафани има во градов кој горат ќумур од сабајле до вечер за скара праење? Ќумур, пази, не велам дрва, дрвата загадуваат, ќумур 100, 200, 300, 500 кафани од сабајле до вечер. Тие не ви сметаат, затоа што вашето шарено шупче е седнато таму, мези и ни кажува како треба во држава да правиме. Втора работа, 200 метри од собрание, вие кеот на реката Вардар. Се правите будали дека има еден куп диви чергарски населби кои горат гуми, паркет, мебел. Сето тоа е усмрдено и зачадено. Мислам дека знаеш она интересна иронија на судбината е оној чад, вака го гледаш како иде на кај американска амбасада. Американците си имаат они филтри вакви кои јас што си земав овдека убави овие идеал немачки фино лепо. Мене ми е супер. Вие гушете се. И сега ви дојде до овие само затоа што протестира. Не,
Сакате нив да ги казните затоа што ви сметаат, ете, шакал луѓе. Еве и ја да се согласам дека можеби не се во право, дека можеби треба да смениме име и устав и све. Абе таа шакал луѓе за едно буре ќе ја казнувате, а овде ке имате милион загадувачи и не смеете да писнете. Знаете ли бе колку сте дволични? Знаете ли бе колку сте огавни? Кој ќе се напали да ви даде поддршка на тоа? Уствари, што зборам ја? И за побудали работи добивте поддршка, па не за ова. Но, моje беше да кажам, во ред, легитимно е дека кога ќе запалиш среде центар оган, отворен, дека тоа не сме и треба да бидеш казнет. Но зошто не ги казнувате и овие? Што чадат? Зошто не барате да им стават јаглен, скарана, да, убаво мириса, ама јаглен е тоа. Нема поотровно од тоа. Втора работа, горат. А ќе кажете сиромашни, окей, па и овие јадни се и бедни, не се богаташи што застанале пред собрание. Ама се противат на вашата политика, ви го кварат филмот. Тоа е проблемот. Ја не протестирам нигде и ништо. Ја секоја недела сум на протест, застанувам кај што треба, пред шефот и стојам вака со наведната глава и чекам милост од него. Затоа што тој шеф е бетер од Танос. Тој ако направи вака со прстите, отиде не 50, 99%, а тој 1% и тој 1%. 100% пепел ќе биде. Но, каде е народот на Македонија? Ете, гледачот ми рече, така нека му е на ВМРО ДПМН кога не е со народот на Македонија. Пред да изговорам јас каде е народот на Македонија, ај вие кажете ми мене. Дај ми ги телефоните, еве, дали некој може да собере храброст, кохонјес, да се јави и да ми каже каде е народот на Македонија. Еве, ВМРО ДПМН е казнето од тие не е со народот на Македонија. СДСМ, предпоставувам дека симпатизерите сметаат дека е. Каде е народот на Македонија? Штама? Јас сум убеден дека ќе ќутиме и дека 10 минути нема кој што да се јави. Не, уствари, сигурно ќе има некој да се јави нешто да каже, можеби ќе има, можеби ќе нема, воопшто не навлегувам. Каде е народот на Македонија? Каде е народот? Задзвоне овде телефонот, па се откажа. Добро? Може би сака да ме трола, не е важно. Види, колку што ја имам блокови, вие немате толку тролови. Добро вечер. Дали се слушаме? Алло, добро вечер. Добро вечер. До вашето прашање, каде е народот на Македонија? Каде е народот? Ги чека изборите да докаже каде е народот. Значи, народот не може да излезе на улица, народот е уплашен, народот е моментално со врзани раце и чека да дојдат избори да се докаже каде е народот. Тоа имам да го кажам. Убеден си дека ти народов е уплашен? Мене не ми делува уплашен народов. Извини вака што малце ти контрирам. Ама да се размуабетиме, нели? Све седнале, двајца пријатели, ти ми викаш народов уплашен. Ја викам... Да. Може би уплашени овие што работат јавна администрација, ама другиве? И другите. Зошто се уплашени? Мислите дека приватните газди не ги потиснуваат вработените? Од што не им кажуваат што да прават? Па еве, јас сум на приватен газда, никогаш не ми кажал што да правам. Мислам, политички за кого да гласам. Може вас не, но прашајте ги 90% другите. Еве те прашувам тебе. Мене да. Те притискале? Па не само мене, и тие околу мене. Добро. И сега, кога ќе отидеш да гласаш, како твојот газда знае како си гласал? Значи, тој не знае, затоа кажувам дека ќе дојдат избори и народот ќе каже како. Како што кажа на ВМРО,
сега ќе каже и на овие истите. Ти благодарам многу за јавувањето. Поздрав. Добро вечер на тебе. Повели во програма си. Добро вечер. Добро вечер. Вака слушам емисијата. Вака да се слушам на прашањето каде е народот. Прво се прашаме дали има кај нас народ. Добро. Зошто? Еве, имаме примери каде функционира народ во Франција. Ќе кажем еден податок. Кога влегол Варшавскиот пакт во Будимпешта, руските тенкови и војската пукала и газела месо. Дунав носела лешеви до Белград. Кој тие луѓе ги терал да исполнат? Партија некоја? Не. Национално чувство. Кај нас пред се е националното чувство, што кај нас маса, како да кажем, да не употребам надлез избор, го нема тоа национално чувство. Да се разбереме и да не се лажеме. Сакаш да кажеш дека овие што сега на власт не се пострашни од руските тенкови кои газеле, пукале и убивале кога влегле во Будимпешта, така? Јасно, фала Богу. Добро, окей. Кај го месето, имал притисок за политичари. Кој притисок? Ченто 9 години го малтретирали у Идризово, таму го шај му парене, му ветували благосостојано, човекот не прифатил. За жал, многу малку сме ние такви. За жал. И за тоа не се случи, важно се случи. Значи ти сметаш дека народот не е уплашен, не молчи, туку едноставно апатичен и не му е гаеле. Значи една група, за да има, да се не рече народ, значи те има карактеристики. Има чувство за заедништво, има чувство за наследство, дека она нешто наследила таа група и дека треба да го проможи тоа, треба да го брани тоа. Тоа му е се највише народ. Кој народ кој фрли секој се му е се едно? Вие французите испаднаа таму за нас да се покачило горивото, ние кај губиме државата, некој да се мога покача и ние сме народ. Така. Добро? Тоа е тоа, мислам, кратко и јасно. Немање национално чувство. За жал. Ја искрено жалам што припаѓам на оваа група, ми тоа е тоа. Те прашувам, зошто немаме национално чувство? Тоа е веројатно генетски. Гоци Делчев кажал дека ние патиме од шпионите, од предавниците, а тие ги има многу. На секој се му е сејадно. Стави го како тема каде е народот. Да, им кажувам на режија да стават каде е народот како тема. Оти, еве, двајца се јавивте, интересно зборите, сакам уште да ми раскажуваш. Те слушам. За жал, пак ќе речем, многу малку се тие кај нас што ги носат карактеристиките на вистински народ, припадник на некоја група. Тоа е многу битно чувство, човек да има да чувствува припадност кон таа група, да го штити интересите на групата. Кај нас. Ама добро, дали тоа мора да биде преку протест? Мора ли жолти елеци? Мора ли да го палиме градов? Мора ли да се тепаме со полиција? Еве, граѓанинот што се јави, господинот пред вас вика, ќути народот, уплашен. Па ќе видиш што ќе биде на наредните избори. И тоа е нешто. Нема што да види. Ние изгубиме државата, што да види? Готово е крај. Изгубиме државата, што ќе чекаме, што да види? Мислам, оваква ситуација, пак ќе речем, вистински народ би реагирал многу поинаку. Многу поинаку. Ние се работи, ќе бараме плата да се покачи, ај ќе бараме таму да не се сече шумата, па ќе протестираме. Државата ја губиме, човече. Државата ја изгубиме, не ја губиме. Готова е државата, ја изгубиме. Отиде. Нема Македонија. Македонија, сега не знам луѓе и вие што се ДПМН, ја ги викам ДПМН, не се ВМРО какво ВМРО. Немаат врска, на тој Мицкоски му е страда да го нападне меѓународната заедница. Да му се тој хан фашистот да не му се налути. Кој лидер на партија е тој? Сега го критикува власта, донела фабрики, не донела фабрики. Кој фабрики човече каже нешто државата и изгубивме? Така да А што ако ја нападне? Пази, ви стана јасно дека меѓународната е фактор кој одредува кој ќе биде на власт во Македонија. ВМРО за да се врати на власт не смее да се замери со меѓународна. Ако се замери со меѓународна, тебе ќе ти го направи кефот, ама нема да дојде никогаш на власт. Ајде да прашам нешто. Овој Орбан не го критикува европската и тоа овој член има некои обврски према европската заедница. А и он нешто што намислил си тера, стави мрежи таму, кој бе фермалас,
които у Полска нека однесат мигранти. Шансата ретка нема. Ети таму на поляците нешто ЕУ, да речем, нешто ги критикува и прави. А моли тоа што си стоја за тоа? Нема искренија. Што ќе ми кажат? Ајде, подпишуваме, да кажам, договори за мигранти, не знам што ќе нешто се. Само 3 земји во Европа подпиша, ако не се лажам, мислам, коригирайте ако не сум управо, 3 земји во Европа, ние, Албанија, уште една подпиша америчките војници ако направиле нешто штета, да не одговарале. Така, зошто ние добиме тие 3? Може ние за сега да се видиме да кој како сака да ни врзе шамарница и така натаму. Значи, мојот карактер да покажем, јас сум слушал за во Словенија. Во предизбори, америчкиот амбасадор таму дал некоја изјава во кој следните на другите. Одма го викнали Министерство за надвишни работи. Господине, што е проблемот? Значи, мора да се покаже карактер. Тоа е тоа, за жал. За жал припаѓам на група што... Не бе, Марко, пружи рука, има ли горен или нема само? Океј, од каде да знам? Фала ти што се јави, поздрав. Ништо, само еден од вас треба палец да крене горе или доле. Толку од седечка положба. Океј, идеме имаме двајца гледачи на линија кои веќе чекаат. Добро вечер. Добро вечер. Добро вечер. Во програма сте, повелете. Добро вечер. Повелете, ве слушаме. Ало? Добро вечер, повелете. Добро вечер, господин Јанко. Добро вечер, господине гледач. Ке почнете ли да говорите одамна Не, вечер? ја ќе почнем, ама не ве слушам. Не знам дали ме слушате вие мене. Дали ме слушнавте дека ви реков добро вечер? Добро, ајде, еве, јас ќе зборувам. Сакам, господин Јанко, да ви одговорам на прашањето каде... Не ве слушам, бе, Јанко. Ме слушате ли вие мене? Океј, фала ти. Ја се 5 пати ти кажам дека те слушам. Океј. Штом почна да збори? Зошто застана? Зошто не продолжи? Јас стварно не знам како да ти објаснам повеќе. Океј, режија повели со другиот гледач. Немаш? Ало, добро вечер. Добро вечер, Јанко. Повелете во програма сте. Не треба се постави прашањето каде е народот. Каде е Уставниот суд? Каде е парламентот? Каде се тие што треба да не штитат? Народот е сега не да е исплашен. Како јас со 5 члена фамилија, само јас работам, полплата оде за кредит. Што мислиш ти, што ќе се деси ако ме избркат, а? Не знам. Ќе има ли да јадат? Ќе ме жали некој таму? Кој ќе јаде? Кој ќе... Што ќе јадат? Извини, ако те навреди емисијава, да ја прекинам емисијата, извини што прашав. Не ќев да те налутам ништо. Да пуштам музика. Да слушам, сега слушај. Ова на Франција, мене ми личи повеќе на ова шарна револуција, што беше, отколку нешто ова што е спонтано. Таму не ги даш повеќе црнци, арапи, од тие што ги внесува, тие ја прават шарна револуција. Тие такви сакат и тука да ни донесат, и тоа ќе ни прават што сакат они од запад. Да излезат 100.000 ќе излезат. Не може народот македонски да излезе 25 години, него го притискаат на сите можни начини. Така да не треба се укрива народот. Никој не го укриви народот. Уставен суд, што е платен Полека за таа малце. работа, дебело, со А од каде- 2000 евра, судиите, кои се исто така платени. А тие суди, тие партии, кој ги бира? Не, Јанко, ја не ги бирам судиите. Не. Ја не ги бирам судиите. Кој ги бира партиите што ги бираат судиите? Значи, ние ги биравме ВМРО или СДС. Thank you very Ги much. биравме ВМРО Фала или што ми објасни. Ние ги бираме партиите, а партиите после што прават? Нам не ни е гајле. Не може да вика, ја извинете, све се слагам дека народов е утепан и го газат. Ама ние ги гласаме овие, а после не ни чинат. Па зошто ги гласаме овие што не ни чинат? Не, имам овдека гледач.
na linija. Dvajica pomina kaj tebe, ideme сега tretijot ovde. Dobro večer. Dobro večer. Повелете во програма сте. Овака нешто врска со темава народот, со народот. Народот си е дома. Супер е народот, бе. Така да... Што знам, има многу фактори се тука. Ако се споредуваме, да речеме, со Франција, значи таа е далеко нешто што може да се спореди, и таму е инициирано со пари, се тоа. Значи треба пари. Значи никој спонтанно не е спаднал, му текнала сам излегал и ќе го прави тоа што го прави, значи платено со пари. И секој нас нема пари за таква работа. Опозицијата некако е типка. И на таква ситуација не може да очекуваш народ. Добро. Благодарам тогаш за јавувањето. Лека ноќ и пријатно. Режија повели со... Народ, Добро вечер. глума лицемерие. Ги замолувам сите да се сведиме со македонецот, да изградиме ова држава и да биде ова македонска држава со македонски јазик. Сите останати си има своји држави, базни, кај што може да се идентификуваат. Нека му дозволат на македонецот и да не биде лицемери, да си се здружат со него, да живееме во единство. А кому се обраќаш, кого повикуваш? Ало? Кого повикуваш, кому му се обраќаш? Па на сите, на македонците, на малцинствата што живеат во Македонија, да се соедина против оваа хунта, против меѓународната, за да не му прават сопки на македонецот, да не предизвикуваат апатија. Е против тоа. Благодарам за јавувањето, лека ноќ и пријатно. Добро вечер за следниот гледач овде кај мене. Повелете. Повелете. Добро вечер. Добро вечер, повелете. Јанко, интересна ви е темата, но за жал ние 30 години зборуваме и само се критикуваме, а никогаш ние се запрашавме зошто се доведовме до оваа ситуација. Да бидеме малку објективни. Што ние направивме 30 години за ова наша татковина и за овој наш народ? Ако ние си ја сакавме татковината, односно политичарите, кои велите ние ги избираме, тоа е точно, со тоа они добиваат легитимитет да не водат. Но, што прават тие за нивниот мандат, тука нема друга дилема, освен да се изслушаме 20 и кусор години за криминал. Кој колку украл и што. Не чувме што е направено за народот. Нападење дури веќе, како да ви кажам, ниту ги гледам нашите телевизиски емисии и дебати, затоа што нема ништо објективно. Уште Крстен Петков Михирков пред 100 години има кажано во македонските работи, овој народ постојано мисли дека некој друг му е виновен, дека другите не мразат, дека се другите против нас, а ние си ја гледаме вината во самите нас. Сите земји околу нас, за европските земји да не дискутираме, отидоа напред, си развиваа земјата, стандардот им се покачува. Кој Јанко ни е виновен што ние сме веќе децени последни? Зарем ние постојано, ако ние си ја сакавме татковината, ако ние си го сакавме собствениот народ, нашите политичари за изминатите 30 години ќе ја развива оваа земја, народот ќе го направија посреќен, со поголемо достоинство, да биде похрабар, а нето наведнат
мојата глава. Народот Јанко е веќе измачен. Народот е веќе иништошен. Без пари. Една мала група на луѓе кои навистина живеат расточно и удобен живот. Но останатиот дел не знае како да се справи од први до први. И зошто да се бори? Мислите дека никој нешто ќе направи за оваа татковина? Од мене поголем патриот немало. Но после семо ова, јас само жалам што се родив на едно мало парче земја, каде можеше да биде многу среќен народот, а ние после 30 години само едно исто. Кој е поголем патриот со празни зборови? Патриотизмот се докажува по она што ќе го направиш за народот и за државата. Довидување, Јанко. Земи го овој сегмент, извади го и спреми ми го за на YouTube, ќе го ставам јавување на господјава, а ние одиме со следниот гледач. Дај го ово у кадар, компјутерот мој и држи го у кадар. Добро вечер, повелете. Ало? Да, повелете, ве слушаме. Повелете, говорете, господине, ве слушаме, ако ме слушате слабо. Во програма сте, говорете. Ало? Ве молам, не викајте ало, говорете, ве слушаме. Јанко? Ве молам, говорете, ве слушам, не викајте ало, не викајте Јанко, почнете да говорите, слободно ве слуша јавноста. Ве слушаме. Режија. Океј. Одиме со друг? Имаш кај тебе? Да. Ало? Добро вечер, повелете. Ало? Добро вечер. Добро вечер, повелете. Сакам да ви одговорам на прашањето еден вид, пошто и темата каде е народот. Народот е на улица и беше на улица. И кога беше, дали бе слуши, кога беше народот на улица, и тоа во маса 3 месеци најмалку, и кога беше повикувана партијата, конкретно еве покојниот Ванчо Петрушевски, на 2 пати од пред седиштето ВМРО како партија ја повикуваше да излезе со народот. И пред седиштето на ВМРО исто така беше повикана партијата да излезе со народот. За жал, тогаш партијата не излезе со народот. Дури колку што се сеќам, еве не тврдам. Меѓутоа, мислам дека дури се дистанцира од бојкотот, од излегувањето, од бунтувањето на народот. Значи, на еден начин партијата му сврте грб на народот тогаш кога му беше најпотребен. Таа маса тогаш да се искористеше правилно, да се сплотеше партијата со народот, тогаш имаше резултат. Значи, народот е тука, само партијата не беше на место кај што требаше да биде. Ова е одговор на вашето прашање и на вашата тема каде беше народот. Народот беше и е секупат на место кај што треба да биде. Благодарам и пријатно. Јас се извинувам и се оградувам. Зошто македонскиот народ го идентификувате со ВМРО ДПМН? Мене ми е вулгарно. Вие сте крајно ограничен и примитивен човек, ако вие, народот, го идентификувате со ВМРО ДПМН и ВМРО ДПМН е со народот. Партија си е партија. Додека не ви влезе тоа тиквата, други тиквата ќе ви ја чукаат вака, чврги ќе ви удираат. Извинете, малце сум вулгар, малце поише сум. Затоа што просто не ми е јасно. Вие излеговте заради ВМРО ДПМН. Па што не излезе некоја пета партија? Што ви е гајле? Вие сте излегле, зошто сте излегле? Зошто партијата не направи? Што ми е гајле мене партијата што правела? Народ искача, не партија. Партија може да си повикува, нека излезе 100, 500 илјади. Ако излезе 2000, 2000. Тоа е народ. Одлучил народ самостојно. Ако партија одлучи да му се приклучи на народ, се приклуча. Ако не, никому ништо. Како тоа? Пропаднало движењето зашо ВМРО ДПМН. Па народот завишал од ВМРО ДПМН.
Па тогаш вие не заслужувате. Дечки, па кои си парталите, ни ти си за тука, ни ништо. Нема да ја биде оваа држава, дури и твоето да успее највише што го сакаш. Ево ти кажувам. Затоа што такви како тебе ќе се јават и ќе речат: ја што сум направил за партијата работа да ми даде. До кога бе вака партија работа да ви дава? До кога ние, народот, ќе се идентификува со партија? И секоја партија си има добри и лоши страни. И ние ќе гласаме за она што сакаме. Абе, народ е народ. Народ не е партија. Затоа каде е народот? Затоа сте... Океј, одиме со следниот гледач. Добро вечер, овде кај мене, повелете во програма. Ало, здраво. Ке може ли да се преклучира? Да, во програма сте, веќе ве слуша народот. Ало? И зошто? Па, зошто заќутевте? Ве слушаме, во програма сте. Вака, во врска со Прилогов. Пред малку што го дадовте за Шишков. Не е тоа прилог, ама кажете. Некој извод, како и да е. Добро. Моje мислење, 50% од народот македонски. Да имаме таа кауза, да имаме таа снага. Воопшто нема да изгледа како што сега ситуацијата има тука. Боже, компјутерот, фала. Да, може да помогнете. Ова е една од најобалителни презумција. Каде што не е Јовановски, сега по затворите и така натаму. Вистински македонци, верувам дека ги има уште. Јас сум многу огорчен, да. Многу се јутам. Знам дека не е сиромашен народ. Знам економски како сме слаби, но тоа не значи дека треба да се трува. Јас сум со 5 члено семејство како беше овој човек. Браво, да си жив и здрав. И останав сега 5-6 месеци без работа. После 25 годишен стаж. Не се треба. Си го сакам овој народ, си ја сакам државата. Треба да најдеме сила, а силата ќе најдеме во Господ. Таквите треба да ни бидат повеќе полни, верата да ни биде поголема. Амин. Основата, семејството да си го испитуваме како што треба. Амин. Моралните вредности да ги гледаме, истинските човечки вредности. Амин, амин, амин. Толку. По мој мерак јавувањето, се извинувам. Се извинувам. По мој мерак беше ова јавување. Да, да. Секако, немојте вие да мислите дали мене ќе ми направите мерак ово она. Што слободно говорете си, не е важно дали се согласуваме или не. Вие е важно да си го кажете вашето. Не е важно дали Јанко ќе се согласи со вас. Апсолутно игнорирајте го водителот. Добро вечер за следниот гледач. Добро вечер, Јанко. Повелете, во програма сте. Мило ми е, по трет пат се слушаме. Тука е твојот Вујко. Може ти и да не знаеш што ти имаш Вујко, ама така ме крстија тие што ми познаваат гласот. Јас сум од центарот на Македонија. И мило ми е што доводите у нашиот крај тука. По дијалектот ќе познаете од каде сам. Ако може само приватно да не разговараме јавно, да не слуша цела нација, приватно може приватно да збориме. Ова е мојот телефон. Само Ако да, може на за темата, за мене сте исти како и сите други. Приватно ќе ви давам колку сакате, ве молам не спомнувајте и роднини и све, со сета должна почит. Ве молам. Ве молам, тоа е телевизиски бонтон. Ако може на темата веднаш. На темата веднаш. Видите, се спомнуваат партии, ова, она, ВМРО, дали, знам ова, она. Секој пат кога има предизборна кампања, дојдат тука, донесат ми книга за програмата. И едните, и другите, и третите, и не знам колку. Значи, во програмата на едната или другата партија, тоа што е сега таа партија на власт, тоа во програмата го не пиша. Тоа треба некој да го напише во програмата, па да биде поддржано од народот. Они го немаат тоа во нивната програма за кога ќе дојдат на власт, дека ќе го тоа спроводат.
они спроводат нешто што го немаат во програмата нивна. Дали се слушаме? Да, ве слушам, внимателно ве слушам, говорете слободно. Ве слуша народот, тоа е битно. Ја дали ве слушам е повеќе важно. Јас сум на 80 години, политика многу не ме интересира. Првиот и вториот пат ми исполнивте желбата, кога зборувавте за Луис Армстронг и за француските шансони, и сега сакам да ви исполните желба да пуштите нешто од македонска музика стара. Јас ви препорачувам Хаджиманов и благодарам за сугестиите. Се согласувам со вас, може уште една од Рамштайн да ви пуштиме, а може и од Металика, Сендмен. Одлично, права македонска. Мислам дека нема македонец што не ја знае. А добро вечер за следниот гледач. Добро вечер. Повелете. Океј, дај го мојот микрофон тогаш овдека. Ало, добро вечер, повелете, во програма сте. Добро вечер. Повелете. Не се согласувам со излагањето на некои од нашите гледачи дека македонскиот народ нема национални чувства. Тоа го покажал нашиот народ многу пати. Меѓу другото, го покажа и со референдумот, последниот референдум, кој не беше успешен затоа што немаше цензус. Во нашата земја нема таква политичка партија или некоја друга организација која би го покренала нашиот народ во борбата за да си ја сочува својата држава, нација, историја и култура. Затоа што на ниедна политичка партија или некоја друга организација нашиот народ не му верува, бидејќи сите се инсталација на странскиот фактор кој работи за уништување на македонската држава, македонската нација, историја и култура. Ама мислам дека веќе и контрапродуктивно, господјо, да сакаше странскиот фактор да уништи Македонија, ќе уништиш. Очигледно дека ние додека идеме со тоа, странците не чинат, а ние сме добри, мислам дека памет нема да ни дојде. Сака да го направи тоа и тоа го прави постепено, систематски, цели 30 години. Не е точно, јас мислам, моето мислење е такво, она што вие го зборувате. Да, апсолутно го ценам вашето мислење, иако не се согласуваме, но мислам дека Македонија треба да биде дел од светот и тоа како треба да биде во некоја синергија и со тој странски фактор кој толку го негирате. Не велам дека не треба да биде. Треба да биде. Но не на овој начин. Туку рамноправен да биде нашиот народ, како и сите други народи. А не да влезе во таа Унија Европска, треба самиот себе си да се уништи. Значи на рамноправна основа. Благодарам, добро. А режија одиме со следниот гледач кој е кај вас на линија. Добро вечер. Ало, добро вечер. Повелете, во програма сте. Значи, се согласувам со твојата констатација во врска со Америка, дека она ги контролира и ги диктира процесите во светот и се додека не се случат суштествени промени во самото американско општество, не може да се случат промени во целиот свет. Додека ние зборуваме сега, се случува едно интересно сослушување во Американскиот конгрес во врска со фондацијата на Клинтонови. Значи, тука сега ќе излезат многу работи, првенствено во врска со Uranium One аферата, потоа во врска со трансферот на воена и технологија и електронски иновации со Кина, после 1MDB фондот со Малезија, бившиот премиер Наджиб Разак, после со Индонезија, со Хаити, значи трансферот на деца и педофилија со Хаити и проневерата на фондови
хуманитарната помош што беше дадена за земјотресот во Хаити. Значи, се додека во Америка не се случи промена, не може да се случи и тука. Затоа апелирам македонскиот народ да биде смирен и да се грижи еден за друг, да си ги гледат своите фамилии, да бидат во слога еден со друг. Значи, ќе се случува 2019 ќе биде година на огромни тектонски промени. Значи, 2019 се одржуваат европските парламентарни избори, на кои што победа ќе однесат првенствено не естаблишмент десничарските партии, туку... Може ли да те парафразирам? Мо? Може ли да те парафразирам? Повелете? Дали викаш, ете, изгубивме битка... Многу слабо ве слушам, телефонот воопшто не се слуша, не знам имате изглед проблем, ако слабо ме слушаш, на слушалица. Ако слабо ме слушаш. Значи, изгубивме голема битка, но надошта не треба да се изгуби, треба да се прегрупираме, не со глава од зид, и да почекаме малце стратегиски да видиме како ќе се изменат работите за да можеме да делуваме. Бидејќи ние глобално, како македонци, не можеме да делуваме во моментот, да делуваме локално за одржување на сршта, а тоа е семејство и здрави поколенија, кои заедно со нас утре ќе можат да направат позитивна промена. Така и уште нешто. Повели? Значи, веќе народот, значи никако веќе да не гласа за дуоповод СДСМ ДПМН. Значи, за СДСМ се бившите комунисти. Гледате во секоја држава кај што владееше комунизмот, што е направено. Па тогаш опцијата им е Филип Петровски, Солза Грчева, Јанко Бачев. Да, ДПМН исто, ДПМН тоа не е ДПМН, тоа е УДПМН. Тие го злоупотребија светото име на ВМРО и видете што направија. Значи сега излегуваат во неколку на десниот блок излегуваат неколку партии. Значи со неискомпрометирани луѓе, значи мора да им се даде шанса на тие партии. ДПМН и СДСМ никако... А кои се тие некомпрометирани луѓе? Да не помислите да гласате. Апелирам до... до тивкото мнозинство македонско. Наброј ми барем тројца некомпрометирани луѓе. Мо? Наброј ми 3 некомпрометирани имиња. Па еве сега има, значи еве на десната страна има нова партија, Граѓанско-демократска унија, имаш Интегра, на левицата имаш Левица, ете 3 партии. Ти благодарам многу за јавувањето, лека ноќ и пријатно. Режија, рековте уште едно, па ќе направиме кратка пауза, да издишеме, да пролуфтираме малку, прилично жешко беше. Не очекувавме ваков наплив од јавување од глед. А еве го ова што го рече, ова е во моментот со слушување во Конгресот на темата која спомна гледачот. Добро вечер. Ало, добро вечер. Повелете, во програма сте. Каде е народот? Јас секоја вечер сам на барикадите, на сите протести и секој се прашуваме там малку минашо сме, каде е македонскиот народ? И сите се служуваме. Песната македонски народи. Благодарам за јавувањето. Драги мои пријатели и пријателки, ќе направиме кратка пауза, веднаш потоа продолжуваме со истава тема, истиов разговор. Ја останав должен, бидејќи на почеток сакав нешто да поентирам, испадна прашање, се отвори тема, не го ни планирав, но пред да дојдам, во секоја емисија поминувам по маркети, поминувам по трговски центри, набавка за фамилија. Значи не можам да најдам место за паркинг, чекам по 15-20 минути на каса и тоа, ако не е народ, и тоа глутница од народ, кој е постојано во сите трговски центри, кафеани, сегде низ Македонија, еве ви го прашањето. Буквално физички, не психички, ментално, идеолошки или политички. Народот е во шопинг. Фала за вниманието. Правиме кратка пауза, веднаш потоа се враќаме назад во студио.
емисијата на Ѓорѓија Ѓордж Атанасовски. Раскажувајте ја вистинската библиска приказна за Македонија. Само сонцето е постаро од Македонија. Македонска империја, издание на Ѓорѓија Ѓордж Атанасовски. Дознајте ја вистината за македонската нација. Прочитајте повеќе на www.makedonskosonce.com. Неслучајно Доналд Трамп и Рокфелерови ја избрале Флорида за место за одмор и рекреација. Браќата Ѓордж и Јосиф Атанасовски инвестираа повеќе од $80 милиони на непосакуваното место во светот – Ормонд Бич. Стамбениот комплекс Ормонд Ренесанс со супер луксузни апартмани се наоѓа на најатрактивната крајбрежна локација на Атлантскиот океан. Во непосредна близина на комплексот се наоѓаат аеродроми, шопинг и спортски центри, голф игралишта, музеи, културни споменици, паркови, болници. Се на едно место. Плажа, шопинг, рекреација, атракција, релаксација и вие. Ве очекуваме. Големиот љубеник во еднината на Македонија. Донатор и голем хуманист. Големиот македонец. Голема љубов кон древните македонски корени. Само сонцето е постаро од Македонија. Ѓорѓија Ѓордж Атанасовски. Еве зошто Грција бара идентитетско обезличување на македонскиот народ. Политичките власти во Грција никогаш не дозволија попис на јазиците со кои се служат оние кои живеат во Егејска Македонија. И покрај тоа Европската мрежа за јазици официјално објави проценка дека 250.000 луѓе со грчко државјанство зборуваат македонски јазик. Немакедонската влада се откажува од 250.000 македонци, наши браќи и сестри во Егејска Македонија. Тие со децении се тероризирани, сакаат да ги асимилираат, но никогаш не се предадоа. За жал дочекаа тројца предавници од татковината да ги пуштат низ вода. Затоа денес официјална Атина ликува. Со кукавичкиот амандман на Заев, Димитров и Шекеринска се брише одредбата дека државата се грижи за македонскиот народ во соседните земји. Македонски пратеници, нели гледате дека се што збореа Заев, Димитров и Шекеринска е обична пропаганда? Нели договорот Заев Ципрас го штити македонскиот идентитет? Нели јазикот нема да биде спорен? Не се лажете. Договорот Заев Ципрас ја обезличува и Македонија и македонскиот народ. Се што предупредувавме и за договорот со Бугарија за жал се остварува. Заради распродажбата на националните интереси ние ќе можеме да бидеме македонци само по дома. Надвор никој нема да не признава. Тоа е вистината. Македонија не може да биде ничи плен. Доста е. После историската неправда со Букурешкиот договор, не смее да дозволиме да не натераат самите да се обезличиме.
и на сила да се изгласаат амандманите, македонскиот народ со непокор ќе го отфрли предавството на продадените души. Сме издржале многу, ќе издржиме и оваа нова генерација предавници. Никогаш Северна Македонија вечна, реагира председателот на Македонската алијанса Ѓорѓе Ѓорđ Атанасовски. Градско такси Сонце. Повикајте не на телефонскиот број 15 100 или титнете на 072 25 25 25. Ќе не препознаете по сликите на македонското Сонце, Александар и портата Македонија на нашите возила. Нови возила со професионални возачи, безбеден превоз за вас и вашето семејство. Пристигнете на вашата дестинација со стил. Прашајте за попуст кај вашиот возач. Градско такси Сонце. Повикајте не на телефон 15 100. Онлайн издание со содржини и вести од сите области од Македонија и од диаспората за афирмација на македонските национални вредности во цел свет, секаде каде што живеат луѓе чија етничка и државна припадност ги поврзува со Македонија. Македонско сонце, 18 години, македонски светски магазин. Македонска империја, издание на Ѓорѓе Ѓорđ Атанасовски. Дознајте ја вистината за македонската нација. Прочитете повеќе на www.makedonskosonce.com. Неслучајно Доналд Трамп и Рокфелерови ја избрале Флорида за место за одмор и рекреација. Браќата Ѓорđ и Јосиф Атанасовски инвестира повеќе од $80 милиони на непосакуваното место во светот – Ормонд Бич. Стамбениот комплекс Ормонд Ренесанс со супер луксузни апартмани се наоѓа на најатрактивната крајбрежна локација на Атлантскиот океан. Во непосредна близина на комплексот се наоѓаат аеродроми, шопинг и спортски центри, голф игралишта, музеи, културни споменици, паркови, болници. Се на едно место. Плажа, шопинг, рекреација, атракција, релаксација и вие. Ве очекуваме. Визијата на Ѓорѓе Ѓорđ Атанасовски. Раскажувајте ја вистинската библиска приказна за Македонија. Само сонцето е постаро од Македонија. Океј, драги мои пријатели и пријателки, веднаш ни звонат телефоните, малку ќе им дадам сега фора на мобилните, затоа што има многу пропуштени повици. Темата продолжува, не мораш одма да ставаш на... Но интересно ми беше ова од Македонска алијанса, сакам да го акцентирам. Во меѓувреме да слушнеме неколку мина. Добро вечер и повелете. Добро вечер, господин Јанков. Добро вечер, господин. Ако може, ја една желба имам за една песна да ми ја пуштите да слушне македонскиот народ. У кафана кога идеш песна поручуваш? Ја плаќам. Ја плаќаш. Така. Кај ги остави парите? Ја овде не гледам. Баже, види таму под тастатура, вика гледачот 50 евра остел. Нема. Марко вика нема ништо. Ако може
Ако може, Не може. Расти и Борисе Чедов за Македонија. Не може, може само Металика и Рамштайн вечерва. А може и Whitesnake. А може и Whitesnake. Еве, Whitesnake можам да ви попуштам. Да, одиме со следниот гледач. Добро вечер. Добро вечер. Во програма сте? Баже, пак си чачкал у тоа копчињата. Луѓето кои ќе ги закачиш не ме слушаат мене овде кај што им збора. Ај попушти го тој микрофонот, што треба они да ме чујат. Ало, добро вечер. Вие што сте на телефон фиксен, почнете да говорите, ве молам. Баже, ај крени и кажи му на човекот да почне да говори, не ме слуша мене воопшто. Се врати и ги упропасти све, измести у миксетата. Катастрофа. Ало, добро вечер? Не бе, не. Не бе, не. Свинска коленица кој е ручал денеска се гледа. Добро вечер. Чарпиле. Повелете во програма сте. Сакате да зборите или не? Океј, ќе ви го блокирам тогаш телефонот. Ете. Благодарам што више никогаш нема да се јавите. А добро вечер за следниот гледач. Шушка, тој шушка. Се рашушка. Океј, режија, вам ви бирам што, вам ви оставам што ќе правите. Добро вечер, повелете во програма сте. Добро вечер. Повелете. Поздрав, добро вечер до вас, Јанко. Добро вечер, повелете. Поздрав за виш. И ја би сакал со договор за преспа да кажам нешто, дека тој договор е штетен и е по желба на грците и нивните експерти. Македонско нема ништо, брише се македонско, преведејќи самиот Заев кажа, мене црвена линија не постои и тоа е, значи, по желби на другите, мислам на грците. Со тоа сакам да го кажам, не го замојува јавноста, тоа ни желби са, нема на македонско ништо, историја се губе, јазик се губе име се, не постои ништо. Ви благодарам, господине, искрено да ви кажам, ништо не се разбира што говорите. Многу е лоша врската, беше, нема проблем, само што ја ништо не разбрав што кажавте. Добро вечер за следниот гледач. Добро вечер. Добро вечер, повелете. Господин Јанко. Добро вечер, господине гледач. Благодарам. За темава, каде е народот? Народот е тука. Само народот е осиромашен, исплашен од оваа корумпирана власт, зашто се заканува со затвори на невини луѓе. Друго, што рековте, кажете некој човек кој што може да биде, да раководи. Тоа е газдата ваш, Ѓорѓ Атанасовски. Не може никој ништо да му речи зашто е богат. А на сиромас народ тој нема ни памет, нити може да управува. Не може да управува сиромас народ. Тоа е, Јанко. Иначе народот е тука, ама имам слушнато и друго. Од политичари. И две партии, и СДС, и ВМРО-ДПМН го имаат сопроштение да ми изразат граѓаните на зборот продадено газето кај америчкана амбасада и чекаат тие на која партија да му дај власт. Друго, прателиците што ги редат партиите, тие ги редат по нивни перк, а не од членството. Ако се редат од членството,
slobodni, sposobni pratenici i nema nikoj da bega i da vodi od jedna partija od druga. Koga ja će se zaklonam za partijata, od toga nema da prebeguvam od jedna partija od druga, kako što praje svega Vomoro da to mane. Zato patime. Narod će stani i će prezemi vlasta i će si napraviti nova partija, narodna partija. A ne ni SDS, ni Vomoro. Moje mišljenje, a SDS, to se naslednici od bivših komunisti koji što se povrzani što zapad. Благодарам за јавувањето, лека ноќ и пријатно. Вака, го спомна Ѓорѓија Ѓорче Атанасовски, Македонска алијанса. Само делот, ово е интересен, бидејќи идеше во блок реклами, кој го слушна, кој не го слушна. Слушнете го, ова е интересно. Македонија очигледно ќе се брани на други места, од други луѓе, на други континенти. Може ли тој дел само говорот да го убациш? Идентитетско обезличување на македонскиот народ. Политичките власти во Грција никогаш не дозволија попис на јазиците со кои се служат оние кои живеат во Егејска Македонија. И покрај тоа Европската мрежа за јазици официјално објави проценка дека 250.000 луѓе со грчко државјанство зборуваат македонски јазик. Немакедонската влада се откажува од 250.000 македонци, наши браќи и сестри во Егејска Македонија. Тие со децении се тероризирани, сакаат да ги асимилираат, но никогаш не се предадоа. За жал дочекаат тројца предавници од татковината да ги пуштат низ вода. Затоа денес официјална Атина ликува. Со кукавичкиот амандман на Заев, Димитров и Шекеринска се брише одредбата дека државата се грижи за македонскиот народ во соседните земји. Македонски пратеници, нели гледате дека се што збореа Заев, Димитров и Шекеринска е обична пропаганда? Нели договорот Заев-Ципрас го штити македонскиот идентитет? Нели јазикот нема да биде спорен? Не се лажете. Договорот Заев-Ципрас ја обезличува и Македонија и македонскиот народ. Се што предупредувавме и за договорот со Бугарија за жал се остварува. Заради распродажбата на националните интереси ние ќе можеме да бидеме македонци само по дома. Надвор никој нема да не признава. Тоа е вистината. Македонија не може да биде ничи плен. Доста е. После историската неправда со Букурешкиот договор, не смее да дозволиме да не натераат самите да се обезличиме. И на сила да се изгласаат амандманите, македонскиот народ со непокор ќе го отврли предавството на продадените души. Сме издржале многу, ќе издржиме и оваа нова генерација предавници. Никогаш Северна Македонија вечна, реагира председателот на Македонската алијанса Ѓорѓија Ѓорче Атанасовски. Мислам, нема што да раскажувам. Ова е сообщение кое се ви кажува, драги мои пријатели и пријателки. Океј, ги имате телефоните и имаме уште малку време. Бидејќи наскоро ќе ја затвориме емисијата, веќе од самиот почеток сме со отворени телефони. Каде е народот? Добро вечер за следниот гледач. Повелете. Има? Добро вечер. Добро вечер, повелете, во програма сте. А ти се јавува, не сека да збори, а? Слушај, од познатите гласови е некој или збуњола тоталка? Не, баш ме интересира. Ти што мислиш, збуњола или диверзии сака да направи? Не знам. Добро вечер. Повелете, во програма сте. Добра вечер, Македонија, добра вечер, македонци и другите добронамерни сограѓани. Каде е народот? Мислам дека македонскиот народ тука е, со оние срамотни фрлања на шок бомби, па солзавец, терор, тепање, мавање по жени, деца пред собрание и низ трговски центар, наметна стравка македонскиот народ, ова, да речем така, сурова власт, нелегитимна власт,
а памтиме кога на беа шарена револуција, крвнички тепаја со метални шипки, со камења, со бекатон плочи наша македонска полиција. 2-3 дена пред Кумановски настани, тие наши исти македонски полицајци тепани крвнички пред влада, а не вратија ништо на тие шарени антиреволуционери, гинеа во Куманово. Слушнав поточно, читав скоро пред некој ден дека Wikileaks имале докази дека Заев имал комуникација со тие терористи во Куманово, со кои се сликаше, нели, во исто време кога мајките и дечината на тие полицајци наши македонски загинати во Куманово беа погребувани. Во исто време Заев и Оливер Спасовски, сегашниот наводен министер за полиција за внатрешни, се слика со тие помагатели или терористи во Куманово. Абсурд невиден што ни се случува. Значи, соработници се убици во Куманово, сега ни се власт. Сега тие се соработници на, не знам, бугарски, грчки, Ама чекај, фашисти. окей, види, сега може да набројуваме уште 6 дена. Познато е, елаборирано. Што сега понатаму? Што имам јас од ова, што ќе ми го кажеш? Некој го прифаќа, некој не го прифаќа. Го збориме 3 години наназад. Што со тоа? Македонскиот народ беше достоинствен, 60 дена, значи, секој ден на протести, без никакви, значи, инциденти, значи, достоинствено Знам македонски, тоа. но некој изрежира сценарио. Во ред ќе го дозволи. Значи, некој, значи, изрежира сценарио да заробат, да затворат сурово водачи и да наметнат срав, значи, врз другите. Сега, кај е решението? Денес ги читав многу добра порака од Александар Македонски. Вика, човек, вика, кој има, вика, страв, вика, Белден никогаш нема да види. Така се малце го парафразирам. Затоа го повикувам мојот македонски народ. Поготово оние кои имаат дечиња и внучини. Јас немам деца мои, но секој ден сум активен телевизија, радио и на Фейсбук. Себе си за... така да речам, се запоставив, само да успеам да наметнам, нали, да немаме страв како народ. Затоа го повикувам мојот македонски народ, да не му се плаши не на рака предавници, да се воздигнеме цел македонски народ во секој град во Македонија и да се сруши ова предавничка власт. Оти наскоро ќе ни наметнат и ГМО храна, и стополови бракови, не знам, Ти благодарам за јавувањето. Ти благодарам за јавувањето. Прекрасно збориш, јалова работа, 3 години те слушам, искрен си, сакаш и ништо од тоа не се остварува. Но, добро вечер за следниот гледач. Не се предавај, остај ти мојата малодушност. Одиме со гледач овде кај мене. Добро вечер, тргај ги телефоните. Добро вечер, јас сум од Мегеледжиите. Така, повелете. Како ми од драма. Отидовме да вадиме тамо изрод од Матичната книга на радеите, не му дадоа, затоа што чекаат егетите да умрат и ништо да не им дадат ниту наследство, ниту земја, ниту ништо. Тоа е целата ствар на Грција. А Зоран Заев не прифаќа таа ствар и подпишува секој договор и со Ципрас и со Марко Борисов. Добро. Он е бугарин. Добро, и сега готова е таа работа. Што понатаму? Тоа е завршена работа. Ами што понатаму? Нема што понатаму. Добро. Ништо. Сега се откажуваме од се. Мене се откажавме од името. Се откажуваме од се. Така е. Од идентитетот и се. Така е. Пријатно и со здравје. Да си жив и здрав. Океј. Па, тука некаде ја би ги завршил јавувањата, а како што ветив, ќе идеме со некоја македонска музика, освен ако има некој гледач кој чека на линија. Нема? Нема. Океј, ги затвараме телефоните за вашите јавувања. Ау, искрено да ви кажам, можам уште половина час да ги оставам отворени телефоните, но ќе го изгубам фокусот. Ќе го изгубам фокусот затоа што и да не ги разводнам вашите јавувања. Па, малце, може ли вака...
Не знам дали ова ќе се одвествува на сево ова што го зборевме, сосема непланирана, бидејќи јас сакам да импровизирам емисијата и ја правам така. Понекогаш е тоа професионално, понекогаш непрофесионално. Јас само ви викам, игнорирајте ме и бидете си храбри во вашите јавувања какви да се. А дозволете ми сега нешто да прочитам и слушајте внима. Ретко читам текстови во емисија. Овој сакам да го прочитам. Од печабарскиот живот на битушани. И сега што ќе праеме? Се зноет ношето. Нов ден, нова нафака. Во Негрита се ја преспавме ноќта на отворено под едно големо дрво. Надвор од градчето и наредниот ден го продолживме патот кон Серес. За среќа наша во Серес ја најдовме на шинците Мина, Миноска и Ѓорѓета. Се израдвавме што по толку денови скитање се најдовме со наши луѓе. Ѓорѓе ни предложи да се здружиме заедно и заеднички да бараме работа не во Серес, како што рече тој, токо по селата каде што надницата било 80 драхми. Уба и пари за секого, а за нами преголеми, бидејќи веќе немавме скршен грош. Ѓорѓе, како стар грчки волк, имаше работано во Грција и порано не поведе. Стигнавме во едно село, застанавме пред една голема куќа заградена со огромна зидишка и висока авлиска порта. Ѓорѓе ни рече, останете вие овде, ја ќе појда да праша дали им треби некаква работа. Отиде затроба на портата, по некое време се отвори големата авлиска порта и се појави еден човек. Слушаме Ѓорѓе на некаков чуден јазик преговара со гркот. Одалеку гледаме гркот клима со главата. Ѓорѓе му објаснуваат мајфтајки со роцете, а ние не знаеме ни шо зборет, ни за што ќе се договарат. Одедно Ѓорѓе со радост ја фрли капата во вис и вика: Марко, кога ти вела? И не изушти шо сака да кажат на Марка, кога од авлијата излезе едно големо куче и му ја грабна капата. Ѓорѓе од жал по капата тргна со голи роце да се борет со кучето, а гркот теа го гледат со задоволство. Се смеет ли се смеет? Уште тогаш си реков, овој човек не ќе е добар човек. Не се смири кучето, а не и Ѓорѓе, тоа остана без капата. Тргнавме кон авлијата, газдата без да се поздраве со нас, сигурно од гноса. Бевме немијани, небричени, ненаспани, гладни и уморни од долгиот пот, не однесе во една шупа покриена со врвови прочки. Седнавме на една дрвена клупа и Ѓорѓе ни рече дека газдата ќе ни дават убави надници, но не ни кажа какви и колку, и дека имаат работа за нас, ама не ни кажа каква работа и ни рече, ајде сега да одмориме, а од утре ќе почнеме со работа. Абре, Ѓорѓе, гледаш ли дека умираме за јадење, чаревата ни свирет? Ќе ни дајат ли нешто да прокоснеме? Ја прашува ја, а гледам дека за јадење се заинтересирани и другите. Мајката заборави да го праша, појди да не го прашаш, токо да му речеш да ни донесет нешто за јадење. А јок никако не ода, ми е страф од кучено, ќе остане и без панталони, веле Ѓорѓе. И дормија разговараме за јадењето, ете ти детишче со леп под мишките и со едно калениче маслинки, ни ги остави на земја. Ми ја прегладнети се нафрливме на лебот и маслинките. Очо бев многу гладен, ми се стори дека никогаш до тогаш не сум јал посладок ручек. Коса и леп, коса и маслинка. Не гледа детишчено за кое подоцна разбав дека му бил момок на газдата. Како лакомо јадени на нашински не праша од коде сме и шо бараме туе. Му кажавме дека сме оддалеку и дека сме дојдени овде да работиме. А детето како дете кој што го дал Господ ни кажа дека многу мајстери иделе во оваа куќа, ама дека ниту еден не останал појќе од еден ден. Сите го погледнавме во очи. А мене ми падна чудно и договарањето Ѓорѓево, ќе имат работа, ќе имат убави надници, а шо ти знам друго? Ова што сега ни го кажа детето беше капак. Се залебивме, што се залебивме, устата ми беше ртуќе од маслинките и овде нас бериќет немат Стрико Марко. Да ја стругнеме шо побрзо и така стана, без никој да ја примети, ја стругнавме. Уморни од долгото пешачење на наспани и гладни стигнавме во Драма. И прво појдовме во еден ан, заради нечистотијата и гордитијата го нареков Тафтабитијан. Зедовме едно мало одајче, грлата ни беа суви ртуќе од маслинките што ни беа основно јадење. То ќе берат
Бериќат мино сетен и му нашол ѓерѓеве оревите скриени под лизглавје, перница, и ни дават на сите. Мино ни викат, земајте јадете, таков е редот овде, дури имат ќе јадеме. А Ѓорѓе велет, немој мене, не ми давај, ја има. Не знаат дека се неговите. И кога изедовме, велеме, ајде Ѓорѓе, сега редот е на твоите. И кога виде дека немат ниеден, леле, ниеден не оставиле. Се изнасмеавме и овде не огреа сонце, не најдовме работа. Сабајлето преданот видовме една араба се спремат за напот. Го прашавме арабаджијата во кој правец путуе да ни каже за Шери Шабан. Навикнати стално да ги менјаме местата без многу размислување, зедовме плачките, плативме во Анот и правец кон новото непознато место. Заминаа повеќе денови од нашето дојдување во Грција, а ние работа одевме. Од место до место, од село до село, од град до град немавме спечалено ни скршен гроз, па често си велев, што тиќа ќе е ова, каков ќе биде овој гурбетлак. Кога стигнавме во Шери Шабан, гледаме на едно место се собират многу народ. Гледаме убијан човек. Бегајте им, вела на моите другари. Овде не е за нами. Да не косниме по белиот. Јабанџии сме. Побегнавме од гужвата, во една стара куќа најдовме едно за баталено одејче. Седите ви овде, рече Марко, ја и Угрин ќе шетаме, низ место да видиме што е, како е, дали имат работа и да се распашаме какви се гунлуците. Не помина ни сат и пол време се враќаат Марко и Угрин, а со себе ги носет и нашинците Пандила и Мирчета. И нашле во некој ан. Ни каже дека овде имале убава работа. Тие со русета од Ростуше, мојот баџанак, работеле на една голема куќа и ни предложија да се најдеме со русета како заедничка компанија да продолжиме со работата. Таа ќе и бидна. Кога не виде русе како изненаден се израдува, се изгушивме и се спогодивме заеднички да работиме. Ѓунлукот вистина не беше 80 драхми, како што ни велее во Солун, туку 60 драхми. Ама мојот баџо ни рече дека газдата е многу добар човек и дека понешто зноет и ношински. Згора на теа ни кажа русе надвор од пазарот, газдата им давал јадење. Накрај по многуте скитање, неизвестности и мизерии што ги доживеавме во Грција, најдовме работа. И вистина, како што ни рече русе, работата беше убава. Тајфата се зголеми, работата одеше добро. Почнавме да работиме својски и та не остана незабележено од газдата. Не рече, наставите таќе како што сте почнеле, а јас зном трудот да ви го награда. Со работата немавме проблеми. Сите убаво се слагавме меѓу себе. Ни врвеше муабетот, од лебот што ни остануваше секој сабајле, правевме и јадевме попара со млака, вода и сол. Се менјававме сите со ред. Едно се сеќава како сега редот да го сгответ попарата беше Пандилу Рустев, а тој како таков што го дал Господ Мукајчија и многу точен попарата ја сготвил ушче од вечер. Легнавме да спиеме, уморни од работа, заспавме како заклани, а Пандил заспа, ама на штрек. И не знае што се случи токо во ниедно време, Пандил не буде цит, ајде станувајте, попарата е готова. Гледа, тешко се разбудуваме сите, очите никако да се отворат. Абе луѓе, само што легнавме, да не е некоја грешка, вика Ѓорѓе. Без многу мислење станавме и сите искркавме попарата. Ама гледаме никако да се раздели. Дури тогаш видовме дека првите петли уште не се пејани. Ајде поново легнување и заспивање. А ја го фала Пандила, аферим бе Пандиле, ти си најдобриот попарџија. Теслим нека ти е и мојот ред. Сите се изнасмеавме и шо друго на брзина ја искркавме и другата попара. Од книгата Копанка, печалбарски запис на Трпе Фидановски, подготвил Гале Фидановски, Битуше 2010 година. Драги мои пријатели и пријателки, тоа беше се за вечерва. Сосема за крај, ви реков дека во духот на традицијата она што го зноет младите, ќе завршиме како што почнавме. Лека ноќ и пријатно од мене.